Денес незаменлив во кујната, доматот некогаш бил сметан за отровна билка во Европа, поради својата поврзаност со токсични растенија и реакцијата со оловен прибор. По потекло од Јужна Америка, доматот бил прво украс, а не храна. Дури во 18 век станал дел од италијанската кујна, а со индустријата и миграциите се проширил низ целиот свет. Иако технички е овошје, доматот денес се третира како зеленчук и е клучна состојка во илјадници рецепти, богат со ликопен и со долга, фасцинантна историја зад себе. Нов експеримент покажува дека носењето лесен елек со тегови може да помогне во губење на тежината без промени во исхраната или вежбањето. Овој пристап ја користи теоријата дека дополнителната тежина ја зголемува гравитацијата врз телото, што го стимулира метаболизмот и го намалува апетитот. Доктор Бренан Шпигел, кој го спровел експериментот, изгубил околу 2 килограми и ги подобрил своите кардиоваскуларни функции само со носење тегови во текот на денот. Овој метод ја активира мускулатурата и го зголемува согорувањето на калории при секојдневните активности како одење. Сепак, лекарите предупредуваат дека носењето тегови треба да се прави внимателно за да се избегнат повреди и оптоварување на зглобовите. Почетокот треба да биде со мала тежина, која постепено се зголемува, а правилното држење на телото е клучно за безбедноста. Сочните плескавици од тиквички и ориз се идеален избор за летна вечера или лесен оброк, благодарение на нивната свежа текстура и природна арома. Исцедувањето на тиквичките пред подготовката ги прави плескавиците покрцкави, а додавањето зачини ја истакнува нивната вкусност. Состојките како варениот ориз, јајцето и кромидот ја прават смесата хранлива и лесна за обликување, додека лебните трошки или брашното ја обезбедуваат потребната цврстина. Плескавиците може да се пржат на тава или да се печат во рерна, според желбата. Овој рецепт дава околу десетина плескавици кои се погодни за целото семејство, вклучувајќи и деца, и нудат здрава алтернатива за вкусен оброк без многу труд.